Добро вечер, се јавуваме директно од центарот на светот, од центарот на Скопје. Ова е Winterland, зимската забава која што ни ја приреди градоначалникот на град Скопје и градот Скопје, се разбира, се сите оние кои што решија годинава да останат и да прослават нова година заедно со своите семејства, може би овдека, може би пред телевизорите. Јас со двајцата мои прочуени колеги Чумовски и Борен Јовановски ќе се обидеме во наредните 2,5-3 часа, додека вие пеглате, додека ги правите последните запршки, додека прасето го проверувате до каде, да ви направиме една атмосфера дома која нема да ви биде потполно здодевна. Борен, ти ќе имаш свои гости. Да, јас, да, ја имам свои гости. Прво ќе почнам со тебе. Да. Со градоначалникот. После ова ќе биде градоначалникот, така чекам, е. Го чекам градоначалникот. После имам двајца мои драги колеги и пријатели, морам да признам. Вања Варди е уредник во на јавниот словенечки ТВ сервис долги години. Петарди ми некој забране ти се. Ама не баш. Добро. Вања, значи, уредник во словенечкиот национален сервис, кој е инаку познат на оваа јавност и како дописник на Јутел од времето, кој знае, кој памети од, од Љубљана, еден од првите кој влезе во Сарајево под опсада. И со него заедно е и Бојан Панчевски, исто наш човек, кој е дописник на Wall Street Journal за Европа со седиште во Берлин, деновиве случајно, не случајно, туку е дојден во Скопје да ги посети неговите најблиски и ќе биде гостин и кај нас и ќе разговараме во студиото, во отвореното студио на Отворен Вазник. Од надвор не гледаше Европа, да речеме, во изминатата 2018 и што ќе се случува во 2019 година, од таа една перспектива. Чумовски, ќе му дадеме шанса да поразговара со помладата генерација, Чумовски. Денес имаш како и секогаш, како и секогаш. Да, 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 да. Викам еден така по... Забране, тој фарбање, фарбање, да, пустачите Чумовски. Иако го најдов Чумовски. Јас имам една сугестија и една молба. Молбата е до Боле, продуцентот, да му се јави на актерот Веселинов, те чека. Боле, дали ме слушаш? Очигледно не ме слушаш. Мата, Боле, со раката слушам. Јави му се на актерот Веселинов, те чека. А втората е за Шилегов, кој треба да дојде. Ни Спасов, ни тој не се веродостојни. До сега требаше овде да врие од полицајци кои ќе казнуваат. Ќе го наполнеа буџет со петарди. Инаку, почитувани гледачи, Тука е актерот Веселинов, за кој што... Помладе ве од мене, се ориентира на постарите. Јас ќе ви покажам како изгледаат помладите со нивните главни аспирации. Да раѓаат и да ја обновуваат Македонија. Но, гледајте. Сега ќе имаме таа чест да го снимеме Чумовски од сцена и да го качиме на сцената градоначалникот. Без да угаси светло. Ќе се врати. Молам некој да ми придржи на старец да се симне без рахуна Чумовски. Нема потреба, нема потреба. Добра. На здравје. Во меѓувреме ќе се качи и градоначалникот на Скопје. Господин Шилегов, повегате. Тука. Може и овдека, да. Така е. Сашо, до нас се застане и колешката која што ќе го слушате разговорот, ќе успеете на оваа далечина го слушате, одлично. Господине градоначалниче, прво среќна нова година, уште не сме дочекале, ма се надеваме дека ќе биде се во ред и дека ќе дочекаме. Добро вечер на вас, на нова година на вас, на нова година на сите Скопјани, на сите граѓани на Република Македонија. Јас искрено верувам, знам дека 2019 ќе ни донесе многу, многу поубави моменти од годинава која што заминува. Па ние помалку и се надеваме, да ви кажам право, бидејќи годинава што заминува, не многу мина ја гледаат како некоја славна година која што ќе се памети долго. Сепак, да ве прашам, гости сме ви на Winterland овдека и ова е еден приличен зафат за градот, да направи една атмосфера во која што оние кои што нема да сакаат дома да чекаат или на други места да излезат. Ова е почеток годинава, ќе има продолжение на оваа, да кажем, практика, вака да се слави? Да, дефинитивно. Winterland прв пат го имаме оваа година. Нешто во кое што може би многумина не верува кога го најавивме пред околу еден месец. Јас очекувам и тогаш најавив, затоа што бев убеден, заедно со луѓето со кои што го водиме градот, дека Winterland година од година ќе расте, Winterland година од година ќе стане се поголем и јас очекувам дека
во наредниве неколку години Винтерленд ќе стане една регионална атракција, а Скопје, за среќа на нас скопјани, ќе стане место на кое што регионот ќе сака или ќе посакува да биде присутен. Кратко, вака да не дигресија, со министерот за внатрешни работи, какви ви се односите? По повод петардите те прашање. Да покажите да дели регулира за да може меѓу другото да не експлодираат вака у петардите. Петардите за нова година се стара болка на Скопје. Јас искрено се надевам, делочно неколку пати во прекрајот на оваа година го најавив е дека градот Скопје подготвува законски текст за комунална полиција за да можеме ние внатре во градот Скопје за урбаниот ред, за урбаната и паркирање, и петарди, и да може би диви продавачи на разни локации во градот. Градот да ја преземе ингеренција од Министерството за внатрешни, така што очекувам дека до година, кога ќе станеме малку поинтересна дестинација за регионот, ќе можеме, ете потивко, да ги пречекаме гостите кои што ќе дадат Скопје. Оставаме една тешка година зад нас. Очекувавте ли ви ги имате волку предизвици, бидејќи не знам што кажуваат анкетите, ама нашите анкети од јавувањата на гледачи, од реакции во јавност и така натаму, покажуваат дека се сочивте со стотици проблеми. Како ја завршувате оваа година по ваша оценка? Значи, кога го преземав градот пред околу година и два месеци од прилика некаде, градот немаше стратегија. Она што ги уверувам скопјани, она што знам дека ќе се случува во Скопје во 2019 е дека во оваа година влеговме во планирање на можеби најтешката работа за еден градоначалник, а тоа е да формираме стратегија. Формиравме стратегија за енергетската политика на градот, формиравме стратегија за сообраќајот, за јавниот транспорт. Во градот формиравме стратегија за инспекцијата, инспекцијскиот надзор. Нашата, мојата крајна цел е таа стратегија да остане, бидејќи само темелна работа во градот гарантира дека ќе можеме да доживееме стандарди за кои што веројатно сите се залагаме. Сега имаме стратегиите. Ве критикува по неколку клучни основи. Ве критикува за загадувањата, за сообраќајот, за градењето, за се и се што практично. Да ве прашам, сега кога би ве прашале вака да ретроспективно се осврнете година ден назад, ќе се нафатевте да бидете градоначалник, знаејќи со какви се проблеми и критики се соочувате? Да, затоа што Скопје е нешто што или го осеќате, или го немате во себе. Скопје е мојата душа. Јас сум овде роден, јас овде сум создал се во мојот живот. Овде целото моје семејство, овде се што имам јас створено и на крајот на денот, ако сакате, може би и себично е. Мојот императив е за скопјани, за себе да обезбедам едни повисоки стандарди. Критиките на граѓаните визави очекувањата кои што ги има после изборите се и основани. Меѓутоа, она што јас можам да го кажам е дека ние обезбедивме проект за трамвај во Скопје. Градот, да, на страна обезбедивме стратегии. Едно прашање не до градоначалникот, едно прашање до Петре Шилегов. Петре Шилегов како граѓанин, што би му недостасувало и што би забележал он на денешто Скопје? Боко, значи, јас сум тука цел свој живот, половина век, 50 години скоро. Она што го знам, што го направив, затоа што кај мене лично, као Петре Шилегов, бидејќи сум прв човек во историјата на овој град, што избран во првиот круг за градоначалник, тоа е сериозен товар. Сериозен товар врз мене лично. Што му пречи? Шилегов како граѓанин. Она што мене ми пречи, она што знам дека го имам сработено во изминатава година и Скопјани ќе го видат. Јавната хигиена. Значи имаме сериозен корпус на нови капацитети за справување со јавната хигиена. Ако сакате од корпи за џебено отпад машини. Проблем како што би ви пречело вас денес како би пречи вас? Ајде вие сами лоцирајте го проблемот на Скопје. Можеби она што интимно ми смета е дека можеби бараме услуга за од хотел на 5 ѕвезди без да платиме. Зборувам за тоа дека сите сме малку повеќе склони да направиме критика кон институциите без да се сврнеме од себе. Јас никогаш не сум се либел на штета на својот политички рейтинг.
да упатувам апели кон граѓаните. Сите сме дел од проблемите на нашиот град. Сите мораме да бидеме дел од решението. Ѓубрето на јавните простори не никнува од земја, го создаваме ние граѓаните. Веројатно ќе треба малку повеќе. Не, малку само критика за институциите на градот, да, еве. Може ли малку тоа да чуеме? Прашувате што е тоа што во градот ми смета, а што јас знам дека во моментов го работиме и што очекувам дека како ќе помине зимово ќе го имаме на терен визибилно, е дека комуналните служби не се до крај присутни онака како што треба да бидат. Тоа е реорганизација што ја работиме во рамките на комуналната сфера. Во текот на јануари граѓаните на Скопје ќе можат да ги бидат новите корпи за живен отпад. Во текот на првата половина од Скопје ќе ги видат и новите контейнери, новите возила, бидејќи сепак дозволете дека кога ќе седне човек за градоначалник, треба да ги види аномалиите на еден град, голем град, како што е нашиот, како што е Скопје, да направи анализа каде е проблемот, да го лоцира решението и за тоа да ги спроведе законските постапки. Добро е малко само критично, нели? Секогаш е добро, добро е добро. Тука зборувам, јас без оглед може би што имам јас дежурни критичари. Граѓаните понекогаш ме чувствуваат како арогантен и велат Петре Шилигов не се чувствува со двете звездички сервиси кои што ги добиваме, иако сакаме да живееме во хотел со пет звезди. Велам овака јас, граѓаните имаат право. Јас секогаш во изминатава година и два месеца сум имал разбирање за сите критики кои што се упатени до мене. И видливи, и невидливи. Меѓутоа, некогаш, на вистина, мислам дека оно што го бараме од институциите, а институциите не ни се добри, наследивме сериозен проблем. Често велиме, ние, знаете, и на централно ниво тоа ни се однесува и на Скопје. Пробајте да клечите 11 минути. И кога ќе ги исправите нозете, ќе видите колку многу ве болат. Овој град, оваа душа наша во која што живееме, 12 години, беше заробена во нешто што немаше вредности кои што ние сега можеме да ги надградиме. Кои се новите вредности? Новите вредности, еве, погледнете околу нас. Ова е нешто што го немало. Она што беше моето инсистирање кога градоначалник, беше да се обидам на луѓето да им покажам дека треба да се сакаме едни со други. Јавниот простор кој што го имаме заеднички, площадот, за прв пат, после не знам колку години, може би прв пат во историјата, во на нечи живот, делува овака како што делува. Луѓето се дружат, луѓето се заедно, што за мене е добар сигнал. Знаете, не е Скопје, не е Македонија. Градоначалникот или председателот на владата. Скопје и Македонија се граѓаните. Колку подобри ние ќе бидеме кон нашиот град, толку нашиот град ќе биде поубав за нас. Градоначалниче, ова е висока нота на која ќе го завршиме овој разговор. Ви сте червенето. Трамвајот ќе биде доволно контроверзен проект, што мислам дека ќе седнеме во студио па ќе го разговараме. Не, сашо, значи јас знам што јас имам сработено во изминатава година. Излегуваме полека како град од делот на визибилноста. Значи во визибилноста, она што го направивме е сериозен план и стратегија за нашиот град. Проектот на трамвајот во Скопје конечно е готов. Јас го понудив на владата на Македонија. Она што ни недостасува е на градот му недостасуваат пари. Иако можам да кажам дека градот, независно од поддршката на централната власт која што имаме несомнено, може да излезе и да го реализира тој проект. Она што јас го гарантирам како Петре Шилегов, како градоначалник на овој град, као човек што прв по историјата на нашиот град добил поддршка од нашите сограѓани во првиот круг, што нешто не се случило, е дека во 2019 година, конечно, може би едновековниот сон на Скопјани, деценискиот сон на Скопјани, да го урбанизираме градот, да го осовремениме, ќе почне да се имплементира. Трамвајот во Скопје ќе почне да се гради во 2019. Да посакаме шанса на убаво, така е вечерта. Да пожели на граѓаните. Да, дозволете ми само на крај, бидејќи сме на крај, правиме една ретроспектива на тоа што е сработено. Ќе влеземе во полето на визибилноста. Дозволете ми вам, на гледачите ваши, на граѓаните на Скопје, на граѓаните на Република Македонија да посакам среќна, берикетна, весела 2019 година. 2018 година беше година на предизвици.
успеавме да ги совладаме предизвиците кои што беа пред нас, успеавме да создадеме основа која што ни дава сигурност дека во 2019 година ќе успееме да го подобриме квалитетот и на економско поле на централно ниво, меѓутоа и на, на поле на градот Скопје на локално ниво. Така што да ви посакам на сите, среќна ми нова година, многу здравје, многу среќа, многу беричет во новата 2019 година. Винтерлендот е гарант за стандардите кои што јас ги ловам за моите сограѓани. Овдека на постаде повикувам и вас, имаме стар Скопје, не нешто што не ни се случило, аки е тука, денеска бевме заедно, тука се луѓето, така што очекувам дека ќе влеземе од 2019 на еден досега не секојдневен начин. Тоа се стандардите на Скопје. Еве да не речам го враќаме духот на Скопје. Еве ке речам создаваме дух како што Скопје досега немал. Ви благодариме, се надеваме дека ќе биде така во 2019, а градоначалникот веќе го најави нашиот следен гостин, тоа е Аки Рахимовски од Парнивалја, кој што ќе биде вечерва дефинитивно главната ѕвезда на плоштадот. Со него направивме разговор пред кратко време. На моје задоволство, верувам и на ваше, вечерва гостин во отвореното студио на 1 ТВ е скопјанецот Аки Рахимовски. Аки, можам да кажам скопјанец? Дите како. Да, да, стар скопјанец. Ние барем ве сметаме за скопјанец. Сега така не знам, е, кажат хрватите така горе. Е, па добро, тука ве првите 20 години, а после 43 години гора, во секој случај скопјанец. Аки, вечерва повторно средба со скопската публика. Предизвик е... Трема бидејќи е малку... А тоа е една весела трема, ништо поише. Ние завчера бевме во Новаља, па бевме во Нова Горица и додовме вчера во Скопје. Све извршно, само чекаме 10:15 и тргнуваме. Да, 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 и да влеземе. И ме радува што ќе дочекаме 2019-та и ќе испратиме 2018-та во бестрага. Што се вели? И ништо поише. Ја само сакам да биде мир, да биде среќа, да биде љубов и парите така не се важни. Аки, што ви одбележат 2018-та на професионално поле? Па на професионално поле го завршивме новиот албум, кој излезе пред две недели време и тоа е албум кој се работеше скоро две години, али ние идевме парцијално, значи идеше сингл по сингл, сингл по сингл и задните 4 месеци го снимме остатокот на албумот и го завршивме и следната година тргнуваме со турнеја низ регијата, рунда за 44 години. Морам да ве прашам како сте сега со вашето здравје, бидејќи нели? Све во ред, па добро. Дојде време да дојдам ја на ред, али во ред е. Сега се окей, нема секирација. Што ќе слуша вечерва скопската публика? Све што Валјак може да сублимира. Од најстарите хитови до најновите. Така. Ви благодарам многу за интервју, се надам дека ќе се видиме повторно во Скопје во некоја друга прилика или можеби на потопло сега, нели, ладно? Не, нема проблем, се ќе биде во ред, уште еднаш среќна нова година, многу љубов, среќа и здравје. Така. Тоа беше Аки Рахимовски, а вечерва уживате со него и неговиот бенд на концертот на градскиот плоштад во Скопје.